На првите два одиграни дуели за кошаркарската селекција на Македонија на Европското кошаркарско првенство до 16 години Б дивизија, кое се одржува во Софија, Република Бугарија, младиот кошаркарски талент Андреј Јакимовски постигна импресивна статистика. По одиграните два дуели против Грузија и Косово, Јакимовски е најдобар стрелец во селекцијата со постигнати вкупно 49 поени. На дуелот со Грузија, во кој дебитираше на првенството, Андреј постигна одличен учинок од 27 поени, осум скокови, една асистенција, три украдени топки и неверојатни 57% одсто реализација на шутот за три поени. И на натпреварот одигран против селекцијата на Косово, на кој Македонија го забележа првиот триумф на првенството од 64 наспрема 61, Јакимовски повторно беше најдобар стрелец во репрезентативниот дрес, со дабл-дабл учинок, постигнувајќи 22 поени, 11 скока, четири украдени топки и една асистенција, што придонесе за коефициент на ефикасност 24, за три повисок од оној на предводникот на косовскиот состав Ерхан Шола. Ова беше воедно и прва победа на избраниците на Горан Ѓоргиевски на првенството по поразот од Грузија, а беа поразени и на третиот натпревар во Д групата, каде се сретнаа со селекцијата на Велика Британија. Мечот заврши со резултат 94-52. На овој натпревар Андре постигна три поени. Следниот натпревар на кадетите е во понеделник против Португалија, а во вторник играат против Луксембург. Талентираниот Јакимовски, кој потекнува од Крива Паланка и првите чекори во кошарката ги направи во кошаркарски клуб Крива Паланка, во европските натпреварувања настапува за тимот ПМС Торино, Италија, каде пред една година премина од кошаркарски клуб Феникс 2010 Скопје.